Слава Ти, Господе Исусе Христе. Татко наш, слава Ти, Господе Исусе Христе. Те љубиме, Господе Исусе Христе. Слава Ти, Господе Исусе Христе. Ти си нашиот Татко, Ти си нашиот Цар. Ние Те љубиме, Ти благодариме што ги поврзуваш сите врски, интернет, да бидеме вклучени со другата заедница. Ти благодариме што ги вклучуваш луѓето сотрудници на Вибер групата. Слава Ти, Господе Исусе Христе. Има веројатно слаб интернет, манде. Слава Ти, Господе Исусе Христе. Слава Ти, Господе Исусе Христе. Ти благодариме. Слава Ти, Исусе. Те молиме да ги поврзеш интернет врските со сотрудниците кои слушаат со срцето. Слава Ти, Господе Исусе Христе. Слава Ти, Исусе. Те сакаме, Господе Исусе Христе, и Ти благодариме. Ние знаеме дека Ти разрешуваш се, сите препреки на сатаната да заминат од заедницава, од интернет врските. Ако не може, продолжуваме, ќе им го преведеме понатаму. Слава Ти, Господе Исусе Христе, не за сатаната и смртта, да за Исус во секој еден од нас. Ти благодариме што ги отвараш нашите срца, што доаѓаме пред Тебе, да ја примиме Твојата вечна љубов, да ја примиме Твојата сила, да можеме да извикаме од десната страна во силата: „Бегај од нас, Сатано, во името на Господ Исус Христос. Излези од секој сотрудник, излези од секоја душа, излези од овој дом, од оваа населба Лисиче, од градот Скопје, од македонскава земја. Ние сме сопственост на Господ Исус Христос. Само Нему му се поклонуваме, само Тебе Те славиме. Господе Исусе Христе, согласни сме во Твое име и бараме од Таткото Небесен сила исцелителна во секое срце, во секој сотрудник овде, собрани во молитвениот дом, во групите на Вибер што се на интернет и во секое срце, во нашите семејства. И велиме: „Бегај од нас, Сатано, во името Исусово, не враќај се повеќе.“ Ние повикуваме кон Тебе да дојдеш во нашите срца, да владееш во нас, да царуваш во нас и никаква темна сила да не се допира до нас, до ниеден сотрудник. Ние заедно со Тебе од десната страна велиме, сите заедно: „Не за сатаната и смртта, да за Исус во секој еден од нас, во нашите семејства, во целата заедница сотрудници.“ Те сакаме, Господе Исусе Христе. Ние Те повикуваме да дојдеш во нашите срца, да не промениш, да не преродиш, да не исцелиш, да не облечеш со сила одозгора, во свадбена облека, во сето оружје Божјо, за да можеме да се додржиме, задржиме, да можеме да кажеме се што не е од Исус кај секој еден од нас, веднаш да замине, не отстапуваме. Тоа е заповед во силата Твоја. Татко, во вечната љубов, Твоите деца повикуваат кон Тебе и Ти благодарат што се грижиш за нас, што го испрати Духот на Твојот Син во нашите срца, за да ја разбереме Твојата волја, за да разбереме што е широчина, длабочина и височина, за да бидеме молитвени војници, кои газат на змии и на скорпии, и лав и змеи убиваат, и ништо нема да ни напакости, и отровно да испиеме, зашто ние сме синови и ќерки на Семоќниот Отец. Во силата Исусова можеме да направиме се, и тоа се го правиме, го објавуваме Царството Божјо во нашите срца, во овој дом, во целата заедница сотрудници и во нашите семејства и во македонскава земја. Господе Исусе Христе, Ти царувај во нашите срца, Ти си ни цар, Тебе Ти се поклонуваме, Тебе Те славиме. Царувај во овој дом, да биде Твој молитвен дом, и во населба Лисиче, и во градот Скопје, и во македонската земја. Биди ни цар и на Македонците и на сите луѓе. Твојата љубов да не преплави. Амин. Ти благодариме што сите не исцели, не возобнови и што ни даваш мана во пустината, што ни даваш жива вода да пиеме дарум. да не учиш како да останеме, да научиме да се бориме, не само да бараме помош, да останеме во Твојата љубов. Слава Ти, Господе Исусе Христе.